Ломпроизводството дефинитивно да се напушти и да се воведе нов пристап во работењето, предлага Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен Текстилец. Сите знаат дека со ломпроизводство не може да има голема плата, висока плата. А меѓутоа има брендови кои што се трудат во синџерот на производство да имаат доволно плата за работниците, кои за некоја си чудна, не знам, ситуација не стасува до работниците. Затоа го имавме плаќањето од брендовите во текот на оваа година. Искуството од Западот, поточно од шведскиот текстилен центар Борос, е пример за тоа, аргументира Ампева. Имаат истражувачки центри, одржливост имаат на мода и се некаде 50 години пред било која земја во однос на текстилството, во однос на реупотреба на текстилниот отпад, нешто што ние како Штип го имаме, а вие известувате како новинари во однос на текстилниот отпад. Некаде од отпадот прават пари, ние тука имаме депонии. Со имплементација на странските искуства, работниците ќе имаат можност за поголеми плати и остварување на останатите нивни права, констатира Ампева. Во оваа насока, од утре до 7 овој месец по 7 пат, ќе се реализира манифестацијата од меѓународен карактер Текстилијада 2023. Овој настан е да иницираме дебати, диалог меѓу различни институции, работници, носители на одлуки, значи и работодавачи. Оваа година ми е драго дека имаме повеќе гости од странство, Швајцарија, Германија, Шведска. Освен планираните дебати, ќе се открие мурал и скулптура, што символично го представува разгранувањето на најважната стопанска гранка на Штип – текстилството.